Како сте, добри ли сте? Добро, сѐ за убави работи, се гледаме? Да, обавезно, обавезно. Како сте, добри? Добри сте? И да се заблагодарам на руководство на Република Северна Македония. Која е заинтересирана за унапредување на заемно полезна соработка меѓу нашите два народи. Благодарам, почитуван амбасадоре на Руската Федерација во Република Северна Македонија, Сергеј Александровиќ Безникин, почитуван регионален управител на Лукойл Македонија и мој драг пријателе Андреј Михајловиќ Куку, почитуван министер за транспорт и врски, градоначалник на Гази Баба, градоначалничке на Арачиново, почитувани граѓани, почитувани вработени, почитувани присутни, почитувани претставници на медиумите. Јас првата бензинска пумпа ја имав како чест, како градоначалник, да ја отворам далечната 2008 година, пред 11 години, во Струмица, каде што бев градоначалник. Еве, ја имам честа како претседател на владата да бидам присутен во отварањето на 31-вата бензинска пумпа во Република Северна Македонија на Лукойл. Но дозволете на самиот почеток да им се заблагодарам и да им честитам на успешното обраќање на одличен македонски јазик и на амбасадорот и на директорот Куку. За нас значи, тоа е нашиот мајчин јазик, е израз на големо пријателство помеѓу нас и помеѓу нашите две земји. Денеска, секако, имам чест заедно со сите вас да го изразам задоволството од свеченото пуштање во употреба на бензинската станица на Лукойл. Ова е 31-ва бензинска станица во мрежата на објекти на оваа компанија во нашата земја. Новата бензинска станица на Лукойл е од извонредно значење за овој регион и ќе ги задоволи потребите на жителите на општина Гази Баба и Арачиново, како и на сите патници и деловни луѓе кои фреквентно го користаат регионалниот пат Скопје-Куманово. Секако од значење и отварањето на секое ново работно место, вклучително и овие нови работни места кои што се отвараат овде, како придобивка на локалната заедница од двете општини. Граѓаните на Република Северна Македонија веќе се навикнаа на добрите услуги во објектите на оваа позната светска компанија, во кој освен базичната понуда на нафтени деривати, се понудени и сите останати сервиси што го нудат овој современ тип на објекти и бензински пумпи. Од особена важност е да се спомене дека бензинската станица ги исполнува сите неопходни стандарди за заштита на животната средина. Вградена е опрема со највисоки еколошки карактеристики кои овозможуваат рекуперација на пареите од бензините, спречување на излевањето на гас и систем за противпожарна заштита на највисоко ниво. Почитувани, ова е убава прилика со неколку зборови да потсетиме на нашата одлична соработка со компаниите кои доаѓаат од Руската Федерација, како и на севкупната наша соработка со Руската Федерација. Руската Федерација е значаен трговски партнер на Република Северна Македонија, со кој остваруваме интензивна трговска соработка која постојано бележи константен раст и со конкретни вредности. Ние сме среќни поради тоа и веруваме дека нашата соработка, како на економски план, така и на секаков вид план, ќе продолжи да расте. Уверени сме дека поттикнувањето на веќе констатираната потреба од иницирање на постапката за склучување на договор за слободна трговија со Руската Федерација ќе биде од интерес на двете земји. Руската Федерација е огромен пазар, наш голем пријател и потрошувач на комплементарните потенцијали со кои располага македонската економија во делот на хемиската индустрија, во производството на лекови и препарати и особено во делот на производството и преработката на земјоделските прехрамбени производи, вклучувајќи го и интересот на рускиот пазар за вината од нашата земја, но и сите други земјоделски производи кои што се надалеку познати. Република Северна Македонија е исто така заинтересирана за унапредување на економската соработка, трговската размена, за привлекување на директни руски инвестиции во државата, како и производи, како што е природниот гас, бензините и така натаму и така натаму. За таа цел ќе ги интензивираме и во иднина комуникациите, за да ги презентираме можностите за инвестирање во нашата земја, за да се среќаваме во нови прилики кои ќе ги промовираме проектите од заеднички интерес. Оваа 31-ва бензинска станица на Лукойл е одличен пример на унапредување и растење на соработката помеѓу нашите две земји. Се надевам дека ќе биде дополнителна мотивација и за многу други инвеститори од Руската Федерација, кои што се топло добредојдени во нашата земја, да ги реализираат своите инвестиции. На вработените им посакувам пријатна работа, успех во работата и одржување на квалитетот на услугите, кој што Лукойл е добро познат ширум нашата земја. Секако, комплименти за изведувачите, за надзорот, за сите кои што учествувале во овој објект и посакувам да биде од Бога благословена работата и успех во нејзиното функционирање на оваа бензинска пумпа, токму овде на границите помеѓу Гази Баба и Арачиново. Нека е со среќа и успех.